Благодарам на поканата. Помажи Бог. Бог ти помогне. Знате како, овај, обично имам утисак, кога сам овде меѓу нашим људима, да државу не сватате као свој. И тоа е огромен проблем, кој после изазива многу други проблема и када радимо посао, и када смо власт, и када смо опозиција, и када било што, овај, хочемо да урадимо во оваја држава. Значи, прва порука е, држава е наша, не е ничија друго. Значи, колико припада сима, толико припада и нам. И затоа се тражи од вас да сви активно учествуете во овај причи. Значи, показало се да оно што смо говорели во задњих неколико година. Не затоа што сега ја хочу да кажем да смо ми били у право, него показало се да е тоа тачно. Да смо тачно успели да видимо како се развива ствари, тачно смо видели и рекли де иде ова прича и на крај краева, ако не будемо устали 15 јули и дали глас за коалиција за Обново Македонија, ствари ќе се погоршават. Затоа е време да се поново узме судбина во своје руке и да се држава врати нама, јер припада нама, не припада никоме друго. Тоа е прва порука и тоа е и моја молба до вас. Друга порука е она што ја знам да код Србија изазива пуно коментара коалиција со ВМРО. Показало се да смо и ту били у право. Да смо имали увек веома добру сарадњу и да смо имали коалициони партнери на кои можеме да се ослониме, за разлика од неки други, кои су нас увек само злоупотребљавали за своје интереси, за разлика од садашни коалициони партнера со кои смо имали равноправну сарадњу и поштовање, што е многу битно. И ако будемо наставили тако као што смо сараѓувале до сада, мислим да нас очекуе још боља сарадња наредно. Она што посебно сакам да го кажам на Македонците кои живеат тука заедно со Србите, е дека тоа е влог во нешто што не може да така лесно да се изгуби и тоа треба да се негува и да се почитува во понатамошниот период, затоа што ја колку знам овде дека вие со векови живеете заедно и немате генерално никакви национални проблеми, сем проблеми од будали кои се обидуваат да манипулираат на различити начини. И тоа треба да го избегнете во било која комуникација, во било кој разговор со било кого. Тоа на нас, како припадници на српската заедница во Куманово, во Македонија, значи, не да не ни треба, него ни е апсолутно непотребно, а на припадниците на македонскиот народ во овој случај им треба, ако ништо друго, барем братска помош и поддршка, во исто време и солидарност заради проблемите кои на крајот на криштата сите заедно ги имаме во оваа држава. И ќе се вратам на почетокот. Јас сум на мислење дека државата е наша и дека не треба да му ја препуштиме на друг. Најдобар гарант или најдобра брана такво нешто да се случи или да остане, да на 15-ти да ја поддржите коалицијата за обнова Македонија. Ние на овие избори имаме и наша кампања, како и секогаш, гледате и мајци, и маски, и чуда муки. И нашата кампања се вика „За нов почеток“. Ние сметаме дека овдека во Чучер Сандево, без оглед што сме имале шанси да направиме нешто, морам да бидам искрен дека сме и направиле нешто. Сигурен сум и знам дека тоа не било доволно, значи сме имале доволно проблеми тука. Еве една порака за нов почеток, да, бидејќи целата држава ќе ресетира, ќе мораме и ние да се ресетираме и внатрешно, како политички партии, и вие како граѓани на Чучер Сандево, за да можеме што подобро да соработуваме и да евентуално бидеме на услуга за утре за било која потреба која ќе ја покажат граѓаните на Чучер Сандево. Генерално, значи, многу е глупо кога не за себе зборим. Али немам проблем да излезам било каде во Македонија, пред било кој во Македонија. Ова што почна да зборува носителот на листата, да, точно е. Тоа што сме издржале ние, да не даде Господ на нашите најголеми непријатели да им се случи некогаш во животот. Прва работа. И втора работа, без оглед на се, можам сите да ја погледнам во очи, затоа што знам дека не зедов пари и не ја продадов душата, иако беше отворена понудата. И затоа тука сум слободен да кажам, и затоа тука доаѓаме да бараме поддршка, затоа што пак ќе ја вратам на она реченица на Христијан Мицковски, ова е коалиција на непоткупливи. Не се продадовме, не пристанавме на поткуп и бараме да продолжиме на тој пат. Доколку ја добиеме вашата поддршка, ете некоја си, условно кажано, гаранција дека нема да подлегнеме и понатаму на било каков притисок ќе биде усмерен кон нас. Да живее Македонија, да живее Коалицијата за обнова Македонија и ве повикувам да дадете глас на коалицијата на 15 јуни.